претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, господин Христијан Мицковски, побара предвремени парламентарни избори заедно со локалните во октомври месец. Кој е вашиот коментар на ова навојување? Мислам дека ова прашање е апсолвирано во јавноста, а моја должност е секако да дадам одговор и го повторам тоа што нашиот народ го знае и го очекува. Конечно, треба да престанеме со предвремени избори. Предвремените избори ги стопираат ваквите производствени капацитети, севкупната македонска економија. Државата има јасен правец по кој што се движи, европеизацијата продолжува, сите тешки одлуки кои што се донесоа во минатото беа заради економскиот стандард на народот, заради отварање на нови работни места, да ги мотивираме ваквите инвеститори да инвестираат во нови инвестиции, да отвараат работни места, да го зголемуваат својот извоз, бруто домашниот продукт на државата, со тоа и благосостојбата на целиот овој наш народ. Секое предвремено истрчување на избори значи кочење на ваквите процеси. Затоа редовните избори се во 2024 година.